Во неколку области во општеството постојано се наоѓаме во реформи. Образованието е една од тие области. Постојано треба да има процес на анализа, промени и евалуација. Динамиката со која се спроведуваат некои од проектите не е задоволителна, ќе треба да ги интензивираме. Проектите, промените, законската регулатива. Државниот испитен центар како образовна институција треба да претрпи одредени промени и да ги зајакне сите механизми за евалуација на во образованието по повеќе нивоа и во однос на националните тестирања и во однос на меѓународните тестирања. Еве слушаме и сега некои критики во однос на матурата, но во однос на Кембридж програмата на Социјалдемократскиот сојуз и онаа партиската, но и владината, велеше дека ќе го преиспитаме и ќе го ревидираме проектот Кембридж. Колку што знаете, со решение на владата и со одлука на министерката за образование пред година дена, не беше дозволен влез на проектот Кембридж во средното образование, но и во реформата, курикуларната реформа на првите три одделенија во основното образование, проектот Кембридж не беше застапен, така што тоа е еден голем процес. Што се однесува до реформите за овие 15-тина месеци, колку што сада сама практицира власт во Република Македонија и до неодамна го водеше овој значаен сектор од обшественото живење, и самиот господин Атанасов некако го потврди и мојот став дека апсолутно не станува збор за никакви реформи. Имаме само една препознатлива работа во работењето на Министерството за образование во текот на изминатите 15-тина месеци, а тоа е носењето на Законот за високо образование. Во другиот дел, во основното и средното образование, не станува збор дека Социјалдемократскиот сојуз заедно со коалицијата направила или се обидала да направи било каква реформа. Ветија и тоа го направија, дека ќе го укинат екстерното оценување или надворешното оценување на учениците и наставниците, но притоа и ветија дека со укинување на тоа екстерно оценување ќе воведат нов начин на евалуација и на оценување. Тоа не го направија, нити пак има повидок да се направи. Јас не знам од каде идејата за укинување или прекин на имплементацијата на Кембридж програмите, но уште еднаш апелирам, тоа е светски позната програма, светски познати учебници кои што не се без пари, тие чинат пари, даночните обврзници, граѓаните на Република Македонија ги плаќаат тие програми и учебници, и навистина ако треба нешто да се направи, треба да се направи сериозна евалуација и истиот тој процес да се зајакне, односно капацитетите што треба да се во функција на овој процес да се зајакне.